So first of all, it's a great pleasure as always to be in Kumanovo today. Големо задоволство да се биде повторно во Куманово денес. The main purpose of my visit is to meet with the new mayor, to congratulate him on his election, and to discuss the partnership, the long-standing partnership that UNDP has had with the municipality, but also our future cooperation. Главната цел беше да го посетиме новиот градоначалник, да му честитаме на изборот и да разговараме за тековните проекти, но и за идната соработка помеѓу UNDP и општината Куманово. As you mentioned, I'm an honorary citizen of the municipality of Kumanovo. I'm very proud of that, and for that reason, this is my first official meeting with a newly elected mayor from the local elections. Со оглед на тоа што јас сум почесен граѓанин на Куманово, сум многу горда за тоа и затоа токму поради таа причина одлучив моја прва официјална посета после завршувањето на локалните избори да биде токму на општина Куманово. We're very pleased to be continuing our work on the flood prevention efforts in the Lipkovska Reka, but we have a whole range of other areas of cooperation that we've discussed today, and we will be planning and announcing new projects in the future. Драго ни е што продолжуваме со нашата соработка на довршување на проектот за заштита од поплави од Липковска река, но тоа е само еден од проектите. Денеска сме тука да поразговараме за можни проекти, продлабочување на соработката помеѓу нашите организации.